И наместо вие да го направите исчекорот и да направите некое позитивно придвижување, барем луѓето да имаат некаква перцепција или надеж дека вие ќе ги промените работите и нема да бидете како тие сите заедно во изминатите 35 години, вие го потврдивте впечатокот дека во Македонија сите политичари се од лош полош. Е, таква влада имате. Од лоша, полоша. За 2 години што направивте вие? Има некакво помрднување, па најлош извештај имаме, бе, човече, на Европска комисија. Перцепцијата за корупција на општеството и на институциите е зголемена за 15-16% номинално. Што вие направивте? Ама никој нема доверба во вас. Ама ние, знаете, немавме време. Еве, не можеме ние преку ноќ. Доста плачете. 2 години сте. Не е дека не можете преку ноќ. Колку ви е вас долга ноќта? 2 години ви трае ноќта. Уште не сте се разбудиле. Значи, имаме најпоразителни резултати во економијата споредено со последниве 15 години. Највисоко ниво на инфлација, најмало ниво на странски инвестиции, најскапи енергенси, најниски плати, се зголемува бројот на невработени, се намалува бројот на работоспособни луѓе, си заминуваат странските инвестиции, затвараат фабрики, луѓето не веруваат во правдата. Па судиите ви се побунија прв пат во историјата на независна Македонија. Пукнаа и судиите више, аман. И они ви пиша. Земјоделието ви е крахирано, нема земјоделие. Аш, еве ќе видите, сега на пролет, кога ќе треба да увезуваме све, од пипер, патлиџан, јајциња, кромит, лук, јабуки, гројзе, све ќе треба да увезуваме. Леб, жито, брашно, јачмен, крахиравте.